Шетањата по кејот на Вардар секогаш имаат некаква свеченост. Така на почеток на еден викенд во Скопје тргнав по левиот брег. Добро познатите места и локациите на новите проекти. Веднаш тука довековните споменици. И онака, сосема незадолжително, се случи уште една вистинска скопска авантура. Во подножјето на Зајчефрид, во уточиштето на Лепенец во Вардар, во близина на Скупи и селата Бардовци и Злокуќани, денес се изградени некои од најелитните населби, најелитните куќи во градот. Историски круг или пак визија на вистинските градители, каде е најдобро да се живее во Скопската котлина. Има тука од се по нешто, па сакам да доаѓам на викенди во Злокуќани и Бардовци. Секогаш се претвараат во еден фантастичен ескапизам во Скопската котлина. Па да погледнем еден викенд на Скопскиот лев брег. Не е задолжително.